Сметам дека е дозволено мажот да покаже емоција, сето тоа е природно. Сите ние сме луѓе од крв и месо и јас сум видел многу мали мажиња кои што се кријат позади големи сукни, маски, така е, и глумат мажи. Сметам дека, еве да кажам, јас сум музичар и многу често знае да ме погоди некоја песна, да ми ги насолзи очите, да ме истригерира толку длабоко да, еве, не можам и не сакам да се воздржам од солзи, бидејќи на крајот солзата е некој филтер на душата. Мене ми олеснува после тоа, ми е поубаво. Така да, нормално, не смее мажот да биде плачко, нели? Не смее да биде. Некој мора да ја теши, ако плачеме двајцата, кој ќе не утеши? Е, така. На романтичен филм. Да, да. Така да сметам дека сето тоа е природно и неслучајно сме мажи и жени. Мораме да бидеме различни.